Македонскиот просветен деец и револуционер Јосиф Даскалов роден во Кратово во 1868 година. Цврст како карпа по карактер, храбар до бескрај, но и скромен, достапен и дружелюбив. Доживеал страдалнички и маченички мигови, понесен од љубовта кон својата татковина Македонија. Потекнува од семејство кое дало бројни и честни свештеници, а самиот Јосиф по завршување на 4-ти клас во Ѓустендил бил учител во Скопје и во Кратово. Паралелно со тоа, а потајно турските власти, Даскалов, уште како многу млад, бил основач и член на револуционерен кружок во родното му Кратово. Да не те следеа, Даскале. И в енерджијата е нивни должник. Не бери га, Елеотче. Туку слушнав за ова, ама некако не ми е верно. Да. Учителот од Новосело е веќе во конаците. Мора да е нешто многу важно што Делчев лично ни доаѓа, а? Ајде. Османлиите наглава ни се качија. Со векови газат по нас. Мислите, некој одстрана ќе мрдне со малиот прст да ги спречи во тоа? Браќа, секој си мете пред својот прак. Така и ние. Треба еднаш да им ги покажеме забите, да разберат еднаш дека не сме баби мајката. Дојдов овде, не да ви попувам за наведнати глави што сабја не ги сече. Зашто наведнатите глави сонце не гледаат. Дојдов да ве подсетам дека не сте робови. Сакам целиот народ да верува во она во кое што јас верувам. А тоа е слободна Македонија. Затоа ми требате. Ти, брате Јосифе, и ти, оче Козма. Формирајте келии на организацијата во целиот регион. Вооружете ги четите дозаби, парите не се проблем. Потоа удрете по ќелешите без милост. Некое прашање? Па тие и овде се мнозинство. И многу се серт, многу се опулени. Ако се тие серт, ние ќе бидеме посерт. И галиба, ќе бидеме и поумни од нив. Ќе се организираме во најголема тајност. Нека помислат дека се безбедни, а потоа ќе ги удриме. Кажи, оче Козма. Манастиров бил и ќе биде слободарско гнездо. За прв човек на Кратовско-Злетовскиот реон го предлагам овде присутниот Јосиф Даскалов. Искрен човек, патриот. Рака во оган ставам за него. До сега не сум чул лош збор за братот Јосиф, ама редно е тој да одлучи. Тоа е голема чест за мене, брате Гоце. Епа, да наздравиме со црвено вино. Да наздравиме. Браќа по идеја, а се надевам наскоро и по оружје. Камбани ни бијат во дамарите. А за моја десна рака ќе го назначам учителот Михаил Миладинов. Уште од утрима да ми го загорчиме животот на фесовите. Тогаш за Македонија. За Македонија. За Македонија.
Токму на време, браќа. Што туку долу поминува некој запти? Опа, пушки, а? А патрони? Има, Јосифе. Кој и каде ќе превземе? Трајко, баба Дедин, ќе ги сокрие во Којковската пештера. Човекот е Видра. Зад границата не предупредија. Зачестени патроли. Тупчат вреќи со разна стока, само за да најдат бомби. Ајде да се сокриеме. Подлабоко во шумата. На копитата ставете им крпи. И... само уште вечера да ја нема месечината. Рустем! Исмаил! Ах, Анна Сана! Рустем! Брзо трчај! Оди види зошто Сумрија толку силно лае! Ах! Сумрија беше на Арно. Аллах Севишниот нишан ми прати. Арами, шејтани, гнасни, ќауски, сакат да ме ограбат, да ме убијат, да ми го запалат имотот. Ах, Махмуд! Махмуд! Летај! Брзо! Донеси ми го јатаганот и револверот! Арами! Арами! Ќази мага, а? Ти се намочам во името да ти се намочам. Аха! Види! Види, а? Се преоблековме во турски низински униформи, ама признај, на нас поарно ни стојат. Хајде бе, легувајте внатре, хајде внатре! Плячко, сувајте се со ред! Идете пеленаче да земете! Каде, Ќази, каде? Слушај, Ќазо, ние не сме некои добри луѓе. Ние сме банда. Врховистичка, разбойничка банда. Ете, сега знаеш кој сме, Арно, ама нема никому да кажеш. Ќаур! Домашните на колена. Сечи глава, кој писне. Накитот од анамките да го земете и не заборавајте, дете. Полесно ќе ни биде да избегаме од онде. Убиството на Ќази Мага, иако се случило во Овиница, имало одмазнички одек низ сета поробена Македонија. Османлиите, дотогаш убедени во покорноста на христијанската раја, наеднаш почувствувале како клокот и слободарски искра среде населението. Веднаш преземале акција од пошироки размери, во потера по револуционери и притаени комитски чети, во потрага по закопани складишта оружје, во пресметка со јатаци. Им станало јасно дека на теренот веќе е распослана мрежа од организирани борци, дека делуваат тајни востанички комитети. Решени во зачеток да го столчат секој обид за организиран бунт, турците го засилиле своето полициско и воено присуство. Зло, даскале. Што? 3 зла во едно. Ќази Мага, убиен и огробен. Дошле од Бугарија и пак пребегнале таму. Контрачетници, така се шушка. Сега турците нас ке не наведат. Турски патролџи. Наше бомби во оризот на Дончо Штипјанчето. Вапс. Феџите сега петурат по куќи, по подруми. Ке додат и овде. Знаеш што? Оди, предупреди ги сите наши. Ке отидеш кај Попалексо Шлевовски, кај Кусо Доне, кај Коста Мангов, ке отидеш. И ке ги лигоре. Нека фатат збег што побргу. Сила Бога не моли.
Дервиш Ефенди, злогласен полицаец дури од Скопје. Валијата нема му дал да ги разрече овие две афери. Ајде ти дадов задача, Бурко. И не трече пред џамија, ќе те видат. Даскале, за солниците, даскале. Не црниот список си. Не можам луѓето што сум ги примил во организацијата да ги оставам тука под терор. Тоа не е честно. Местото ми е тука меѓу народот. Бегај. Бегај. Го наполнија затворот со наши луѓе. А овие помладиве демек сме ги завеле, ќе ги пуштат. Ама нас главните ќе ни дадат. Големиот Бог нека ни даде сили да издржиме. Нивниот Аллах против нашиот Бог, а? Само се ми се чини дека шилец од џамија ќе пробуши Исусова фреска во че. Истрши. Како што се договоривме, браќа, не признаваме ништо. Тие не апсат на слепо, тие многу добро знаат кој е што е во организацијата. Слушаш, оче? Ваки гази джелат. Јосиф Даскалов, ако се уште не си испуштил душа, Нема да те огрее тоа сонце, деденица. подосна подобро ќе се запознаеме. Кутре, ѓаурско. Ајде тргај пред мене. Четири души узандана. Се уште се пофаќаат тие подбуцнувачи, тие раководители, тие што ги тераат луѓево за некаква каурска слобода. Насани. Ајде! Седи бе, Даскале. Седи бе, седи. Седни, ти си научен на стол. Овој го запозна? Исо шејтан го вика. Да не му паднеш у раце. Тие што му прошле низ раце, ретко се живи. Колку души ти останале живи, Исо? Бир, Ики, Дор... Ау, Ики. Ики. Разбрав. Слушай се, ние треба да си поразговараме како луѓе. Во себе може да се пцуеме, ама ти ќе ми ги кажеш, ака сите имиња. Ако едно ми премалчиш, има бос во жар да газиш. А Исо, шејтан, има да ти напика шпици под ноктите, има да се дереш, така што има да ги срушиш сите мостови низ Кратово. Разбра. Видете, јас сум учител. Јас не морам да го сакам султанот. Да. Ама не сум против него. Неком има на Кодошин. Ние сите овде сме семејни луѓе. Си ги гледаме децата, семејството, куќата. Ја! Види се. Фативме курир. Твој. Сокрил писмо у грна. Ефрем Шантрачки. Сакаш ти совечам? Сакаш да те соочам со него? Не треба. Не треба. И?
Ке се соочам со Исо. Ајде, тргај. Јосиф Даскалов. Брзо! Бардак од слобода! Си готнав јас, Гоче. Издржате и вие. Ајде! Не издадов никој ништо. Ништо не сум кажал. Ама ме осакатија. Стегајте заби, браќа. Даскалот ни е пример како треба со душманот. Белезите ви се гордост. От има разни победи. Ме заклаа со 101 година. 101 сад. Јас им реков, за мене една, за вас 100. Каде ќе не носат, знае ли? Мала Азија, Анадолија, Подрум Кале. Тоа е друм во еден правец, очи. Водата и бунтот ништо не може да ги запрем. Други ќе дојдат по нас, Даскале. Пенчо, лај. Пенчо, лај, пушти ме да го видим. Ште? Пушти ме. Ти го драгаш. Пушти ме, бе! Иако скокнал од голема височина, Јосиф Даскалов паднал на карпа во речното корито. Турците го оставиле таму, убедени дека нема да ги преживее тешките рани. Сиот искршен и во безсознание, на студен камен во издземната ноќ. Неговото кутре Пенчо го пронашло полумртов и квичело до него, затоплувајќи го со крзното. Со белилото на идниот ден, се уште живиот Јосиф бил прифатен од своето семејство и долго лекуван во домашни услови. Но што малку закрепнал, заптиите пак го привеле во кратовскиот затвор. Сепак со издаденото ираде за општа амнестија на султанот Абдул Хамид II, во 1902 година Јосиф Даскалов, игуменот Козма и уште 20 затвореници од Кратовско биле пуштени на слобода. Јосиф му се вратил на своето семејство, сопругата и синот Павле. Се занимавал со трговија на ситно, колку да ги прехрани, но е продолжил и својата револуционерна дејност. Собирал оружје и муниција низ Кратовскиот крај, примал нови членови во организацијата. Екзархијата демнела миг да го ликвидира. А тоа се случило на Баш убава приредба дадовте, учителе. Добра, еднаш ни е патрониот празник Свети Кирил и Методи да им се свети името. Амин, амин. Ефтинчо. Добре, убаво е. Ефтинчо. Ефтинчо. Овој, го познаваш? Не е овдешен.
Ајде одам јас да видам дали останало нешто остаткото да подкастеме. Само да учите. Ајде, деца, право дома, бегајте. Добре, Ања. Ајде, да не учите песната за утре. Па, ајде, а? Кој пие, зло не мисли. Така. Ајде. Здрави. Убава приредба, да. Убава. Тој сум. Ете кој сум. Те отру Стојчо Трупчев, врховистички платеник.